И покрај тие генетски фактори, што рековме, тип на кожа и навики, изложување на сонце, професија и останато, многу е битен стил на живот, значи начин на исхрана, зборувавме преска, значи избегнување на таа западна диета богата со шеќер и заситени трансмасти, значи повеќе ориентација кон медитеранска исхрана, евентуално таа што ја викаме кето диета или вегетаријанска исхрана, само проблемот кај вегетаријанската и веганската исхрана е што они забегуваат што не внесуваат есенцијални некои аминокиселини кои што се неопходни, еве, за раст и развој кај децата, а кај возрасните за некои други физиолошки процеси. Така да, според мене, негата е исто така битна. Таа модерна е денеска употребата на, нели, покрај тие фотопротективни креми кои ќе не штитат од штетното дејство на УВА и УВБ радијацијата, потребно е и користење на тие креми со, нели, колагенски, нискомолекуларен колаген. И у последно време најмодерно е користење на ласери за таа реувенација, но проблемот е да не дојде до оштетување на кожата.